Во државата ќе пристигнат само безбедни вакцини согласно информациите на официјалните институции. Вака министерот за здравство Венко Филипче одговори, запрашан за тоа дали и покрај тоа што многу држави ја паузираат или пак прекинуваат вакцинацијата со АстраЗенека, Македонија ќе ги прими дозите за кои се најавува да стигнат до крајот на овој месец. Ќе ги чекаме препораките од Европската медицинска агенција. Утре е закажан тој состанок, секако дека ќе се водиме по тие официјални препораки. Сигурно дека во земјава ќе се користат само вакцини кои што се безбедни и проверени согласно препораките на официјалните институции. Во таа смисла воопшто немам проблем да се вакцинирам лично, ако е тоа прашањето, со оваа вакцина. Но точен и конкретен датум за тоа кога ќе пристигнат вакцините во нашата земја нема. Властите велат дека не сакаат да конкретизираат датуми, се додека нема официјални информации од компаниите. Моментално во Македонија има скромни 11.000 вакцини, а на хартија повеќе од 2 милиони. Опозициската ВМРО-ДПМНЕ во соопштение за јавноста пак го обвинува Филипче, како што велат, за неспособност. Венко Филипче излезе на уште една пресконференција и секако само за да каже дека има одложување на процесот на вакцинација. Вакцините според Филипче стигнуваа во јануари, февруари, март, ама денес го слушаме министерот, вели почеток на април, прва недела на април. Ова значи само едно, граѓаните ќе почекаат за вакцини. Неспособноста на Филипче ја докажува секој ден, се вели во писменото соопштение на најголемата опозициска партија.